Благодарам, колега. Почитувана заменик министерке, овој амандман го поднесувам веќе две години. Две години е одбиен од ваша страна, од Министерството за финансии. Но еве вака, ќе ви образложам. Овде се работи за потпорен зид во населбата Саат Кула. Амандманот е поради лизгање на земјиштето, на кое се лоцирани околу 10 стамбени згради и уште толку индивидуални објекти. Лизгањето на земјиштето кое овде се случува е алармантно и е во прашање безбедноста на тие луѓе кои што живеат таму. Значи, околу 200 фамилии живеат или 800 луѓе живеат во таа населба и нивниот живот е загрозен. Доколку сега не се поправи ова материјална штета, во иднина би се случиле работи кои никој не ги посакува. Проектот за овој потпорен зид е започнат од претходната локална власт, има проектна документација, но сепак не е изграден. Инаку, почитувана министерке, пред една година, кога го поднесов овој амандман, колегата Ташев со реплика, кога не убедуваше сите тука дека не е потребно овој амандман да биде прифатен, дека општина Неготино, односно градоначалникот, ќе го направи истиот тој потпорен зид, па еве, помина година од правењето на потпорен зид, нема ништо. Така да, надежта ни е во Министерството за финансии и во одобрување на тие средства. Ви благодарам.